завршиме со сето она што денес беше. Регионот подготвен за одбележување на Денот на шегата. Утре во сите градови на истокот ќе се одржат маскембали, во кои се вклучени основците и децата од градинките. Општина Штип, заедно со Дом на млади, ја организираат традиционалната Априлијада. Започнува со дефиле во 9 часот, значи учениците од Тошо Арсов, Гоце Делчев, Ванчо Прки, клоновите Астибо, Вера Циривири, клонот Пчелка, клонот Росица ќе почнат со дефилето. Значи, а манифестацијата, главната манифестација ќе започне во 10 часот со културна уметничка програма подготвена од Општинското основно училиште Димитар Влахов. Во исто време, но во Пробиштип ќе се одржи Киндер Маскембал, кој што ги опфаќа дечињата од детската градинка и учениците од прво до пето оделение. И таму општината обезбеди награда за да ги стимулира тие дечиња, значи освоено прво, второ и трето место. Весело и под маски утре ќе биде и во останатите градови во регионот. Децата од градинките и основците во Кочани Меѓународниот ден на шегата ќе го одбележат со манифестација, која ќе се одржи на летната сцена на Центарот на култура Бели Мугри со почеток во 11 часот.